Кој работи по европска, кој по македонска агенда, оценувајќи ја неодамнешната изјава на Мицкоски како фрапантна. Премиерот Ковачевски го прозва неговиот опонент да објасни што е разликата меѓу европската и македонската агенда, а каже и дека историски во пракса ВМРО-ДПМНЕ во континуитет работи против евроатлантските интеграции на државата. Председателот на опозицијската партија пак одговори дека за побрзо да се стигне до Европската унија, треба веднаш да се распушти парламентот и да има предвремени избори. И она што е најфрапантно, ние за прв пат имаме политичар, после 32 години независност, значи за прв пат, кој што вели во јавна изјава дека европската агенда не е иста со македонската агенда. Тоа до сега ниту еден политичар во државата не го кажал. Тоа значи дека тој има некаков друг план во однос на интеграцијата на државата и треба да го објасни. Тука е во право Димитар Ковачевски, кога вели дека европската агенда според коалицијата дуи поддржана од помалиот коалиционен партнер СДСМ, кој што уште за кратко време предпоставувам тој ќе биде председател, е сосема различна од македонската, која што е дел од вистинската европска агенда. Јас дел од таква европска агенда каква што промовира владата на дуи поддржана од Ковачевски и помалиот коалиционен партнер СДСМ, нема да бидам, бидејќи за мене тоа е крими агенда, не европска агенда. Председателот Стево Пендаровски во синокешното само интервју оцени дека промената на уставот како преземена оврска со преговарачката рамка нема да значи ништо повеќе од техничка интервенција. Според него, ако сега собранието не ги изгласа, нема да се случи војна, но Македонија ќе изгуби драгоцено време во кое на сите полиња ќе има стагнација. Ако имаш 7 народи и делови од народи сега, додаваш уште 6. Треба да додаеш уште 6. Тоа е техничка промена, бидејќи веќе ги имаш тие позиции, тие категории во уставот ставени. Знаете што која беше политичка промена, а не техничка? Рамковниот договор со 15 амандмани, со кој во еден дел се видоизмени уставно-правниот систем на Македонија. Имаме ли план Б? План Б оваа влада, ова политичка постава нема. Планот Б е планот А, ова. Да пробаме да направиме компромис. Пленарната седница за отворање на уставот почнува на 18 август. Може да трае најмногу 10 дена, но собранискиот спикер Џафери најави дека ќе се гласа тогаш кога ќе има обезбедено двотретинско мнозинство. Според пресметките на власта и недостасуваат најмалку 8 пратеници за да стигне до необходната бројка од 80 гласа.